Битка за нови гласови пред вториот круг од претседателските избори. Секако дека ќе има чистка. И секако дека ќе расчистиме. Сепак да не се дадеше вакво ветување ќе беше полошо, отколку јавното ветување дека ќе има некакви промени. Ако имаше синергија во ставовите во однос на катастрофалната внатрешна политика, тоа беше меѓу господинот Река и мене. Ми недостига, искрено да кажам. Vardisja ndaj votuesit shqiptar nga ana e Siljanovskës tash do të jetë pra edhe më agresive. Чија стратегија ќе биде поуспешна? Дали Зијадин Села ќе гласа на 5 мај во вториот круг на претседателските избори? Сега ве прашувам лично како граѓанин. Si qytetar. Лидерот на Алијанса за Албанците Зијадин Села гостин во 360 степени. Драматичен пораст на кривичните дела од семејно насилство. Расте насилството или свесноста за негово пријавување? Po mendojmë që është rritur vetëdijesimi tek gratë. Жртвите распнати меѓу личната драма и општествениот презир. Мене ми беше срам и понижување.